Кога севернокорејскиот лидер Ким Џонг Јун ја посети Русија во септември, имаше јасна цел – да се увери за напредното оружје на земјата. Ким од прва рака ги виде современите руски борбени авиони и бомбардери со нуклеарна способност. Тој посети воен брод, дел од руската пацифичка флота. Председателот Путин му направи обиколка на модерна постројка за лансирање во Вселената. Но не беа објавени договори. Со оглед на тоа што Путин сега ќе го посети Пјонкјанг, врските може да бидат зацементирани, вели аналитичарот Алексеј Муравиев. Би очекувал формален исход, формализирање на односите во почувствителните области, како што се безбедноста и одбранбената соработка. Путин и Ким го гледаат светот низ слична диоптрија и покрај комплицираните односи во минатото. Уште во 2017 Русија ги поддржа санкциите во Обединетите нации кон Северна Кореја. Меѓутоа, светот се промени. Сега Москва зависи од севернокорејското оружје во незината војна во Украина. И двајцата бараат сојузници како дел од нивната поголема борба против Западот, што сугерира дека соработката може да трае. Путин размислува долгорочно. Путин не прави само нешто адхок. Тој не е тип за адхок одлуки. Сателитската програма на Северна Кореја е веројатно област на меѓусебна соработка. Неодамнешните лансирања на Северна Кореја покажаа начини на помош од Москва. Се чини дека Путин бара повеќе начини да ја помогне на Северна Кореја. Но голем дел од таа соработка би ги прекршива санкциите од Обединетите нации. Се работи за воздржаност. Русија никогаш не каже дека ќе престане да ги почитува санкциите на Обединетите нации кон Северна Кореја. Но рускиот професор Артем Лукин вели дека има начини Русија да маневрира со таквите ограничувања. Само погледнете го однесувањето на Кина. Пекинг се придружува до резолуциите на Обединетите нации во однос на Северна Кореја. Мислам дека Русија може да го следи истиот модел. За Русија и Северна Кореја тоа е дел од поблиското согласување. И според Лукин, веројатно формално сојузништво со значителни влијанија за регионот.